Колку е поубаво за ракометарките што има жена тренер и жена претседател? Мислам, добро дали е прашање. Поубаво, не знам. Ова е многу добро прашање. Може и не е. Прашајте ракометарки, бе. Јас, бидејќи често сум со Индира на патувањата, значи со екипата, имам можност од друг аспект да ја гледам како ја води екипата и во делот кај што вие не го гледате тоа на терен, затоа што мислам дека многу е важна подготовката пред терен. Сега ќе ме фали многу, ќе си одам. И во соблекувална, и во хотелот, значи, да. Да, затоа што реално она има потенцијал за ова што го работи, дури и јас мислам дека и повеќе од тоа што сама. Дај пластично објасни ми што значи пример ако е машко, ако е женско тренер. Каде е разликата? Е, па еве, пластично најдобро, бидејќи ја чувствувам вака емисијата за многу порелаксирана, ќе кажам. Пред натпреварот со Ларвик, доаѓаат две-три девојчиња, јас и она пиеме кафе во фоје. Так. И викаат, абе, шопинг центар имало во одма веднаш до хотелот, да појдеме. Јас ја гледам нејзе. А и тебе ти си. Па не, мислам, нема проблем, ние Шопинг центар имало и кеси милион, не знаеме ние. Сега јас знам дека секоја жена ќе се чувствува добро да си купи нешто. Па добро, да, да. Да, и машки тренер би рекол, не може, како не ви е срам да прашате нешто. Па искрено не би ги пуштил јас. Да, имате утакмица, вие ќе идете штикли ќе купувате. А Индира рече, девојчиња, ве пуштам, кога ќе се вратите? За 2 сата, за сат и пол. И они рекоа, добро, фала, пријатно. Си дојдоа вистина во тој момент, кога беше кажано. Задоволни, си купија нешто. Ова е една ситница, меѓутоа, многу секојдневно се случува што? Така е, така е. Значи, Индира прави максимум тие девојки да се чувствуваат пријатно, да се чувствуваат добре дојдени во клубот и да не чувствуваат притисок од било каква, не знам, строгост или, не знам, наметнување на некаква суета. Меѓутоа, кога треба да е строга, е строга. Тоа самите Тоа сега сакав да прашам. Вака кога од страна кога те гледаме, прво знаеме како играч си беше докажана шампион, одлично. После викат ова ништо не е, како тренер, шо бе, не е.